Денеска православната црква ги празнува светата маченичка Гликерија и светиот маченик Александар. Светата маченичка Гликерија ќерка била на некој гувернер од Рим. Станувајќи сирак по смртта на татка си, Гликерија се населила во Трајанопол во Тракија. Во времето на нечестивиот цар Антонин, Гликерија била изведена да му принесе жртва на идолот на Ди. Таа нацртала крст на своето чело. Па кога царскиот намесник ја запрашал каде е низината лампада, оти сите носеле лампади во раката, Гликерија го покажала крстот на челото и рекла: "Ова е мојата лампада." По низината молитва удрил гром во идолот и го раздробил на парчиња. Намесникот се разгневил и наредил да ја биеле и во самица ја фрлиле. И намесникот ја запечатил вратата на самицата, решен да ја умре девицата со глад. Но ангел Божи се јавувал на Гликерија и давал небесна храна. По извесно време, кога намесникот мислел дека маченицата завршила од гладта, ја отворил самицата и се зачудил кога ја видел здрава, светла и весела. Самичарот Лаодикиј, видувајќи го тоа чудо, и самиот го исповедал Христа Господа и веднаш бил исечен. Потоа Гликерија била фрлена во огнена печка, но останала неповредена од огнот. Стојки на средината на огнот, таа го фалела Господа, споменувајќи го чудото на трите младенци во Вавилонската печка. Најпосле била фрлена пред лавови. Помолувајќи му се на Бога, оваа света девица ја предала својата душа на Господа, за кого јуначки претрпела многу маки. Чесно пострадала во 177 година. Од нејзините можти потекло целебно миро, со кое болните се лекувале од најтешки болести. Спаси
voливи спасения нашего ради, воплотити ся от святия Богородици и присно Деви Марии, непреложно во человечи вися, распнися же Христе Боже, смертью смерть поправи, един си святия Троиці, спрославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Светиот маченик Александар. Словен, 18-годишен војник во војската на царот Максимилијан. Одрекол по царската наредба да им оддаде почит на римските идоли, поради што бил предаден на капетанот Тиверијан или да го советува да се одрече од Христа, или пак да го мачи и да го погуби. Бидејќи сите совети биле залудни, Тиверијан го зел со себе и го повел преку Македонија во Цариград, каде што и самиот по должност морал да оди. Во секое место младиот Александар бил остро мачен, но во секое место христијаните излегувале пред него, молејќи го за благослов и храбрејќи го во подвигот. По него одела мајка му Пименија. Во текот на ова патување на Александар, повеќе пати му се јавувал ангел Божи, блажејќи ги неговите маки и храбрејќи го. На едно место викано Карасура, маченикот направил чудо со молитва. Имено кога жетта му досадила нему и на војниците што го придружувале, тој извадил извор ладна вода на суво место. На брегот на реката Ергина, Тиверијан наредил джелатот да го исече Александра и телото да му го фрли во водата. Кога джелатот замавнал над главата маченичка, видел ангели Божи наоколу, се уплашил и раката сама му се спуштила. Александар го запрашал зошто му опаднала раката, а тој рекол дека гледа некои светли момчиња околу него. Желен за смрт и соединување со Господа, Александар му се помолил на Бога да отстапат ангелите за джелатот да не се плаши. И така джелатот ја завршил својата работа во 298 година. Пименија го извадила телото на својот син и честно го погребала. Имало многу исцеленија на гробот на маченикот. По смртта маченикот и се јавил на својата мајка и го навестил незиниот скорешен премин во другиот свет. Достојно ест Јаково истину, блажити тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочну и
vi